Станавме заробени на политики, на суети на историски предности и национални желби. Во овие 50-тина години црковно обстојување ги чувствуваме последиците од немањето љубов меѓу православните народи на Балканот, што се не преживеавме и што уште не доживуваме од некои наши соседи, од присвојување, омаловажување, провокации и закани, од земање на права до желби на непостоиме. А ние го бараме тоа што сме го имале и пред нив, рече архиепископот Охридски Македонски господин Стефан на синокешното одбележување на јубилејот 50 години автокефалност на Македонската православна црква во катедралната Света Софија во Охрид. А што сакаме и што бараме ние? Ништо повеќе од тоа што го имаат повеќето православни народи, своја црква, автокефална црква која нема да биде зависна ни од овој, ни од оној центар, која ќе биде, како што била, рамноправна со сите други. Тоа го очекуваме, не заради некоја надмена потреба, туку зашто единствено на тој начин можат да се спречат сите несакани влијанија, сета омраза, сета нечија потреба да присвојува и освојува. Македонската православна црква е реалност, а не измислена, подлече владиката Тимотеј. На индивидуални лични основи се сретнуваме со српски архиереи, меѓутоа, за жал, од кај нив за сега нема некои сериозни показатели дека има желба за започнување на разговори или уште помалку пак намера да го решава црковното прашање, иако се свесни дека тоа е неминовност. Архиепископот Охридски Македонски потенцираше дека во изминатите 50 години самостоен и полн црковен живот се изградиле бројни храмови, конаци и други градби за потребите на верниот народ. Воедно се чуваат старите и древни светилишта, а возобновено е и монаштвото.